Тоа се лажни тврдења и затоа ќе добие кривична пријава, мислам, пријава за неточни информации. Мислам на објектот каде што се сликаше. Второ, добро што се појави, оти 4 години не сме ја виделе. И кога очекувавме дека ќе каже нешто за ветеното, а не сработеното во Чаире во Скопје, она изиграва инспектор, контролор, но заборава дека јавните претпријатија се пред банкрот и ова е најлошно управување на градот Скопје откако памти историјата, заедно со ДУИ и Левица. Значи, ова е последниот план на Ахмети преку Блерим Беџети, шефот на парламентарната група, за дестабилизација преку општините. Овој пат не сами, значи не преку Таравари и други актери, туку преку Левица и инструментот Данела Арсовска, кој е во функција, значи, на дестабилизација, бидејќи ако се работи за дивоградби, нема општина што нема дивоградби. Добро е што почна од Чаир, добро е да ја видиме у Сарај, добро е да ја видиме во Шутка, каде што се нејзините партнери. Добро е да каже нешто за тоа што за синот на шефот на парламентарната група на Блерим Беџети, кој што има 17 години, има договор за интелектуални услуги во јавното претпријатие Комунална хигиена, каде што директор е човек на Блерим Беџети. Значи, не случајно се давиме во ѓубре на ниво на град Скопје. Добро е да се бави со нејзините надлежности, а не со друго.